дама во студиото на Телма, Тамара Джикова-Андоновска. Ке зборуваме за една интересна конференција која што ќе се одржи на 11 јуни во Младинскиот културен центар. Конференцијата носи наслов Чувари на мудроста. Бесплатна и отворена за сите млади, особено се интересна за студентите, но треба да се пријават повторно онлайн. Ке ви кажаме што и како од Тамара во продолжение. Добро утро или добар ден, вика Тамара. Како стојат работите? Добар ден. Добар ден. Нека. Да. Добар ден. Чувари на мудроста е интересен наслов за оваа конференција која што ќе се случува, на која што ќе има многу говорници, нели, на која што ќе има многу панелисти кои што ќе ги кажат своите искуства, познати во своите области, ќе кажат веројатно и нештата со кои што тие се случила ни својот кариерен развој, и тоа е до некаде целта на овие чувари на мудроста кои што треба да ни кажат на сите нам другите, на младите особено, како да одиме по тој кариерен пат, нели, како да ги избереме и надминеме сите предизвици, ако добро сватив и ако е ова поентата. Така е, одлично сте сватиле. Пред се ми е чест да бидам дел од оваа прекрасна емисија. Благодарам. Во оваа пријатна атмосфера. Како што веќе ја кажавте, значи конференцијата ќе се одржи на 11 јуни во Младинскиот културен центар. Започнува во 10 часот, трае до 16 часот. Имаме преубава програма спремено. Ќе разговараме на 7 најразлични теми. Имаме, односно, значи 7 панелисти, 7 панели, 14 говорници. Би сакала накратко да ги представам. Да, имаме инсирти, па може и да ве подржуваат заедно со инсиртите, така, па да зборуваме. Да, одлично. Да. Првата тема која што ќе опфатиме ни е темата предприемништво, на која што ќе говорат професор Радмил Поленаковик, професор на Машинскиот факултет, и Нина Ангеловска, која што е основач на Групер и поранешна министерка за финансии. Потоа опфатена е темата бизнис со господинот Живко Мукаетов, стопанственик и директор на фармацевското предпријатие Алкалоид, кој што на некој начин ќе се соочи со Петар Ниновски, кој што е CEO на Brainstar и Brainstar Next College. Следната тема ни е култура, на која што како говорници ги имаме Искра Гешовска, теоретичар на уметноста, и Јасмина Поповска, редовен професор на Институтот за филозофија при Филозофскиот факултет на Универзитетот Свети Кирил и Методи. Од областа на невладините организации ги имаме Ирина Јаневска, соосновачка и претседателка на АРНО, и Неда Малеска, која што е основач и извршна директорка на Центарот за управување со промени. Се префрлуваме на тема архитектура. Професор Мишко Ралев, професор и декан на Факултетот за архитектура и дизайн при Универзитетот Американ Коледж, и Пако Радовановик, кој што е наградуван архитект и директор на проектантското биро Радо Инженеринг. Од областа на правото ги имаме професор Бобан Мисовски, кој што е редовен професор и продекан на правниот факултет при Универзитетот Свети Кирил и Методи, и академик Владо Камбовски, универзитетски професор и политичар. Последната тема ни е темата психологија, на која што како панелисти ги имаме Славица Гајдадзис Кнежевич, примариус доктор невропсихијатар, и Катерина Димова, која што е специјален едукатор и рехабилитатор. Значи, за секого по нешто. Така, буквално така. Да. Оваа година замислено е дискусиите, значи, да се одвиваат во парови. Каде што спротивставени, така како што ве разбрав. Така, или барем не спротивставени, ама едниот да е од науката, другиот да е од бизнисот или од во практика. Да се од иста професија или од слична кариерна определба. Со мала разлика во возраста, да речеме, за да можат тие двајцата, значи, на принципот back to back да се навратат, нели, на своето минато, на сите тие предизвици со кои што тие се соочувале во нивниот досегашен развој, и да ги споделат, значи, тие предизвици, ризици што ги превземале, потези на кои што се одлучиле, значи, да ги превземат или пак може би не, во текот на нивниот кариерен развој, но и личен развој. Затоа ги охрабруваме сите студенти, значи од сите воопшто и млади, да, од сите образовни институции, од сите области, да се пријават и да ги следат сите панели, бидејќи веруваме дека од секој може, нели, нешто интересно да се научи, и нешто што ќе биде нивен мотив да се борат, да учат, да истражуваат, да се развиваат, да бидат оптимисти и да работат на совладување на своите
силни и слаби страни. Така е, да. Верувам дека докари ќе бидат искрени, нели овие панелисти да ни ги кажат своите можности, препреки, успеси, падови и така натаму, се има во сечија кариера. Оно што е многу интересно да им кажеме на младите дека навистина треба да дојдат, бесплатно е се, но мора да се пријават. Може ли да кажеме само каде да се пријават или тоа оставаме да социјалните медиуми се тука да ни помогнат? Секако, да. Треба да го пријават своето присуство на онлайн форма, која што се наоѓа на веб страната чуваринамудроста.мк. Сите оние кои што ќе се пријават, нели ги очекуваме на 11-ти да дојдат, да го потврдат своето присуство и да присуствуваат на панелот во големата сала во која што ќе се одвива конференцијата. За сите оние кои што нема да успеат да се пријават, имаме подготвено видео бим кој што ќе се постави надвор, да, пред младинскиот културен центар и ќе можат и останатите значи да го следат одвивањето, да, сето случување бидејќи ќе има директен пренос од целата конференција. Супер. Исто така по завршување на конференцијата имаме и подготвени коктел забава со диџеј, така што веднаш ако не стигнат на ова или да ја одел дека стигнат, нека стигнат на журка. Да, да. Се шегувам само. Вака сега ова не е првпат конференција, така? Нели минатата година имаше, како колку сте задоволни од сето на што се случуваше минатата година? Дали можеби бројот на панелисти овој пат зголемен? Дали можеби темите на разработка се зголемени и така натаму? Што увидовте? Многу сме задоволни значи од минатата конференција, супер поминавме, имавме многу добар фидбек од присутните, па и панелистите кога ги каневме беа многу пријатно изненадени и среќни дека ќе можат да бидат дел од еден ваков настан, каде што ќе можат на младите, нели они кои што се иднината, да ги пренесат своите мудрости, своето искуство, сето тоа кое што они го научиле во текот на нивниот развој. Воедно и беше конференцијата наградена со признание, награда на фестивалот Best Events Awards Macedonia за најдобар самит, конгрес или конференција. Да. Така што ни е огромно признание, значи дека сме направиле нешто добро, но и на вистински пат. Да, но и дополнителен мотив да бидеме уште подобри. Минатата година се разговараше на три теми, а годинава ги проширивме темите за да може да се повеќе области да се опфатат и така натаму. Области, да. Така. Кога се работи за вакви панел дискусии, може ли младите да се вклучат во самите дискусии? Веројатно е тоа целта на конференцијата. Секако да, очекуваме голема интеракција од нивна страна. Годинава подготвивме значи сите една апликација слајдом преку која што присутните ќе можат анонимно да поставуваат прашања. Да. Така. Е сега ние од тие прашања значи ќе ги одбереме нели неколку најинтересни во интерес на време така. Да се постават на панелистите веднаш по завршување на секој панел. Меѓутоа и за време на паузите имаме подготвено во фоајето една бина, како бина за брзи прашања, на која што одредени представници од студентските организации во форма на во вид на модератори ќе ги прашуваат панелистите некои од останатите прашања, меѓутоа ги охрабруваме и сите присутни да им се обратат на панелистите, да ги прашаат конкретно нешто што ги интересира и нешто што ќе им биде од значење за нивниот развој и кариерен и професионален и личен семеен од сите значи области. Да не се срамат, така да не бидат срамежливи, да се охрабрат бидејќи луѓето се пред нив во тој момент. Тука се за тоа дојдени. Тука така се за тоа дојдени. На тацна, како велат, да. Ги го кажат си тоа на што да, значи нивна кариера и нивни живот. Да, за да ги доближиме до нив, за да можат да ги прашаат се што ги интересира. Сега сте во фокусот со младите, така, нели, чувари на мудрост и така натаму, зборуваме за младите и ни ги охрабруваме. Но пред неколку години се осврнавте на оние повозрасни од кои што веројатно сме потомци, така, сме нивни потомци, ама понекогаш и забораваме никако на тоа дека нели тие се тука и дека може да ни ги кажат своите искуства, а од друга страна пак и немаме доволно време. Најчесто немаме доволно време да им посветиме ним, нели еве една од темите веројатно е сега на ова Тритолинковско вклучување е тоа итно копче, нели она копче кое што им треба на луѓето кои што се изнемоштани па во недостиг на своите блиски ќе бараат помош да речеме од Црвениот крз во овој случај само нели Тритолинковско вклучување. Зборувам колку пак тие беа тука за да ги кажат своите совети или да ги споделат советите со сите нас другите.
возрастните. Така, младите сега, не се значени, да, како што кажавте, меѓутоа одлучивме да им дадеме, да ги ставиме во преден план и по возрастните, да ги слушнеме, да ги гушнеме. Да ги слушнеме и гушнеме. Така, да се осврнеме на нивното искуство, да побараме совет од нив, бидејќи она што тие го стекнале, нели, во текот на нивниот повеќе годишен развој, и тоа што тие можат да го споделат е незаменливо. Секој од овие луѓе оставиле некој траен белек печат, така. Да, во својата кариера, па и за општеството. И затоа одлучивме ние на некој начин да ги поврземе. Повозрастните со помладите, бидејќи знаете, помладите сега, нели, се развиваат, растат во една ера на дигитализација, каде на телефони, сите. Така, да. Сите совети, секој проблем се бара токму таму. И често пати забораваме да ги прашаме оние кои што се до нас, нели, нашите родители, баби, дедовци, комши, така натаму, или пак колеги од работа, забораваме да ги да им дадеме значење и да ги прашаме нив за совет, па затоа се одлучивме, значи, да направиме една ваква конференција каде што ќе ги доближиме повозрастните со помладите, ќе ги охрабриме помладите да ги прашаат, а и ќе ги охрабриме повозрастните да ги споделат отворено, значи, сите оние препреки со кои што се соочувале во текот на нивниот живот. Да. Како закружување на овој наш разговор, би ве прашала дали во комуникацијата со сите овие панелисти кои што нели ќе бидат дел од оваа конференција на 11-ти, има некој искуство кое што вам ви е споделено, нели сте прашале или нешто, може би има од некој нешто што кажал, нели има од една конференција или некој говорник, невропсихијаторот зборува за тоа колку е потребно, нели, кариерниот развој да биде заедно со личниот развој, со психичкиот, емоционалниот и така натаму, нели тие треба да се следат и така натаму. Дали може би некој искуство на Тамара и остана вака во сеќавање, во муабитите со нив? Така, па има повеќе работи, значи, кои што ќе се научат. Имаше едно интересно, каде што вика еден панелист, вика, не можам да дадам еден универзален совет, нели, за секој еден од нив, секој е различен и нема правило кое што треба да го следат. Затоа, вика, ги охрабрувам да превземаат ризици, да учат, да истражуваат, да бидат храбри, да бидат оптимисти и да се борат за сето тоа што мислат дека го заслужуваат, да не се задоволуваат со помалце. Ете, супер. Ово супер за крај. Ги покануваме кога, Тамара? На 11 јуни во Младинскиот културен центар со почеток во 10 часот. Супер. Секе се случува до 16-та, потоа ќе џускаме, да, заедно со диџеј. Да, би сакала уште нешто да напоменам, да не го заборавиме. Ајде. Имаме организирано и две работилници. А, одлично, да. Почнуваат во 13 часот, веднаш по паузата помеѓу панелите што ќе биде. Едната работилница ќе биде на тема дефинирање и развој на бизнес идеја, креирање на бизнес план, како да се создаде таа, нели, успешна приказна да се развива понатаму, а втората работилница е на тема Artificial Intelligence алатки за поставување на визуелна комуникација на стартап бизнеси. Отлично, супер. Значи на 11 јуни од 10 часот сите во МКЦ, има место за сите.